Кад имам сонце за уште три светови, ако заминеш, ќе изгаснам. Фала, фала, фала. Фала, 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 да. Да, да, знам, прекрасно пеам. Да, знам. Здраво, дечки, добре дојдовте у новото видео. Јас сум Слик и ова е мојот канал, многу нормално. Не, па пошто сум и на други канали, не само на мојов. Али, кога веќе сме кај други канали, идете во био, имате линк од еден канал, ве молам, посетете го, таму снимам, сум нонстоп прикажан јас. Фала ви однапред. Денеска, дечки, правиме нешто поразлично, нешто со интернет сајтови. Имаме random generator, random letter generator. И имаме страница која се вика jargon.mk. Да, zargon.mk. На jargon.mk обично мислам дека се собрани два-три, тројца дечки што се заебаваат со жаргоните, ги претставуваат на некаков си смешен начин. На пример, еве да речеме, идеме со буквата, имам random generator, така да е, со буквата К. Буквата К, идеме, кликаме тука К, пошто ги има наредено од А до Ш, ги има сите жаргони. Е, еве ти, на пример, имаш, тоа ти е македонска негација со три букви. Плати сметка за струја. Кур платив. Ќе читаме по четири, не, по три ќе читаме од секое такво ќе читаме по три, од секоја буква ќе читаме по три. Ќе правиме пет букви. Ако ви се допадна ова, стајте лајкче, стајте субскрајбче и посетете ја страницава доколку сакате да видите што нашите жаргони во Македонија значат на смешен начин. Да речеме првите три од секое такво, за да не ви ги упропастувам јас на вас. После имате курци палци, фаза која се употребува кога те мрази да набројуваш многу работи. Све имаш у играта. Акција, крафтање, курци палци. Као, јасно е, да. Имате трето, курва. Секоја жена која ќе те одбие пошто си грд, а не можеш да го прифатиш тоа. Браво, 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 браво. Идеме на random generator, идеме Д. Д. Датија. Конјугација. Реченичен суфикс, скратеница од да ти ибам, кој стои после збор, реченица или извик. Со оваа конјугација се засилува дејството на зачудување, потврда, неверување. Добро е зебење. Брат, датија. Датија. Дудук. Необразовано говедо и да фрлам еден кур. Фаза која машкиот пол ја користи за вршење на мала нужда. Селјаци сме, знам. Знам дека сме селјаци. Го утврдив тоа одамна, дека сме селјаци. Је. Не, да, као машки род, да. Да, да. Идеме следна буква, И. И. Ич кур да не ти чуе. Под еден, фраза со која ставаш до знаење дека она со кое што се интересира соговорникот не е негова работа. Второ, фраза при тешење некого и тргање грижи, особено ако ситуацијата е сјебана и тотално надвор од негова контрола. Ич кур да не ти чуе, брат. Не се замарај. Де, труј, труј, труј. Истина. Титула која се доделува по личното Личното името на малскиот патолошки, лаж го. И ова е истина. Титула која се доделува по личното името на малскиот патолошки, лаж го. Ова е као, и ова е истина, ова е као, на пример, Филип Истина, кој таму, не знам, Марио Истина, му се става, пошто многу лаже, му ставаат као прекар Истина, пошто лаже многу. И истовар, мајко. Голема нужда, два дена се немам истоварено. Идеме на трета буква. З. Што има на З, бе? Не може да има нешто на З. Забушант. Лице за кое се мисли дека во одредено време исполнува одредена зададена задача, додека истото се занимава со тотално различна и небитна дејност која временски се поклопува со времето потребно за исполнување на зададената задача. Овие лица обично имаат најмногу идеи за тоа како треба да биде решен одреден проблем. Има зајко, под еден зајак, под два навредлив, назив на лидерот на опозицијата во Република Македонија, Зајко направи камп пред влада. А, ја, не ми е апдејтирано. Сега има камп у влада. Закачување, уште еден од многуте алтернативни изрази за имање секс. Ја. И го закачив на мала на синоќа. Е, стварно ви викам, дојдете, проверете ја страница, стварно е смешна. Е, јас си се цепам, онака, ако сакаш да знаеш некој небитен збор што реално го користиме секој ден, а не знаеш што значи, или другарчињата твои пред тебе ја нашле страницава и почнале да се заебаваат со изрази што ти не ги знаеш. Ја, дојди ти на оваа страница и заебај ги ти со твои изрази. Дечки, мислам дека видео е малце подолго од што очекував да биде за три букви. Ја. Ќе го завршиме тука видеото, ако сакате part 2, коментирајте доле, оставете каква било идеја или какво видео сакате да снимам ја за следен пат. Фала ви многу и се гледаме у следното видео. Не заборавајте да ме фоловнете на Инстаграм и на Инстаграм сум @slikimk и на YouTube да ме субскрајбнете, да го стиснете ѕвончето и да ставите еден лајк ако ви се допадна видеото. Фала многу, чао.